Заменик министер, добар ден. Добар ден. За неполна недела стартува новата учебна година. Дали е се подготвено и во кој аспект се фокусирани подготовките на министерството? Па како и секоја година, Министерството за образование и наука, летото е карактеристичен период во кој што ги подготвува сите необходни активности кои што се потребни за да стартува учебната година. Во оваа прилика би сакал да информирам дека при крај сме со комплетната реконструкција и санација на 60-тината објекти, училишни објекти кои што беа планирани да се завршат заклучно со летото и почетокот на новата учебна година. Значи, во делот на инфраструктурата се движиме со одлична и планирана динамика и истовремено ги вршиме сите подготовки кои што се однесуваат на подготовка на училишниот материјал, односно на учебниците, препечатување на оние учебници кои што беа пријавени од самите училишта дека има потреба да бидат препечатени, и исто така подготовка и набавка на новите учебници, посебно во делот на заокружување де факто на реформата која што работиме со меѓународниот центар на Кембридж во делот на природни науки и математика за 7, 8 и 9 одделение. А дали се очекува училишното звонче на 1 септември да зазвони во сите оние училишта кои што се наоѓаат во поплавените подрачја, за жал, и докаде сте со распределбата на оние бесплатни прибори што ги ветивте за учениците од овие региони? Министерството за образование и наука ги превзеде сите потребни активности кои што беа необходни да се реализираат околу подготовка на училиштата кои што, како што споменавте, за жал беа опфатени со поплавите. Врз основа на досегашните активности се спроведува комплетна санација на оние делови кои што беа зафатени со поплавите. Училиштата се подготвуваат, се дезинфицираат. Во редовна комуникација сме со локалните самоуправи од овие училишта кои што се во рамки на училиштата кои што се во рамки на овие локални самоуправи за да се завршат сите подготвителни активности. Јас верувам дека со оваа динамика и доколку се биде како што треба, на 1 септември таму ќе има старт на учебната година во тие училишта, а истовремено Министерството за образование и наука ја ги отпочна сите подготвителни активности околу набавка на приборот кој што е необходен за почеток на учебната година, ја на еден начин е и потреба на учениците од овие поплавени подрачја. А што би значило тоа, набавка на приборот, кога велите, може ли малку поконкретно, покрај книгите, значи децата би покрај книгите прибор... кои што им следуваат, значи за учениците од овие поплавени училишта, од училиштата во поплавените подрачја, ќе бидат набавени за учениците од основно образование основните, она што значи основен пакет на дополнителен прибор кој што е потребен за секој еден ученик да се го на еден начин почне стартот на учебната година, така да ќе видиме во зависност нели од понудата која што ќе стигне, меѓутоа постојат стандарди за основен пакет, така да тој ќе им биде обезбеден нови ученици. Замениче министре, денеска во собранието се одбиваше расправа за измени во законот за студентски стандард. Што ќе значат овие измени? Овие измени се де факто резултат на измените кои што предходеа во законот за основни, законот за средно образование, каде што се воведува можноста за студентите да бидат тутори на ученици од основно и средно образование во делот на определени специфични предмети кои што треба да се зголеми квалитетот или подобри оценката нели кај соодветниот ученик, а истовремено како резултат на тоа прво требаше се донесат тие закони, да се предвиди можност за туторство, се донесат програмите, а истовремено во законот за студентски стандард денешните измени кои што се на расправа на еден начин ќе овозможат дополнителна мотивација кај студентите да се пријават да бидат тутори, со тоа што оној студент кој што ќе се пријави за тутор ќе добие дополнителни поени при процесот на апликација за добивање на студентска стипендија. Јас уште сакам да ве прашам, повторно би се вратила на онаа тема за условите за старт на учебната година точно на 1 септември во поплавените подрачја. Вие сте и координатор на владата во општина Илинден, ако не се лажам, на терен излегувате, ги согледувате состојбите. Дали сте оптимист дека би почнала учебната година, односно дали има услови за да се стартува со учебната година? Јас искрено сум оптимист од она што го имаме како информација од терен, врз основа на тоа што стручните тимови на Министерството за образование и наука беа и го утврдија на лице место. Во најголем дел од училиштата веќе можам да кажам дека речи сме и подготвени, меѓутоа има и училишта во кои што можеби ќе треба поголеми зафати да се направат. Дел од тие зафати не беа да речам продуцирани како резултат на поплавите, меѓутоа министерството и во тој дел ќе се ги превземе потребните активности и за 16-та и за 17-та година, но начелно очекувам дека во сите училишта ќе започне без проблем, вклучително и во овие училишта, учебната година. Добро, јас ви благодарам што гостувавте во овие вести на канал 5.